Малку сточари и уште помалку трговци на плюс 40 степени Целзиусови го карактеризира денешниот пасарен ден во Облешево. Ситен и крупен добиток нудат само оние сточари кои останале без денар за собствено преживување и за храна за стоката. За некаков профит од продажбата не станува збор, битно е да се преброди периодот до евентуално подобрување на состојбите со прометот и цените. Еден старец кој продаваше една од две кози колку што имал, вели дека тоа го прави бидејќи нема пари за да ги прехранува двете. Вели дека му е грев да ги одвои јаринјата, па затоа ги продава во пакет. Не ги делам јаринјата. Ја с кози и продавам. Не ги јаринјата дам, не ги делам. Јас и кози и јаринјата ги. 100 динара, 120, кој како и дават. Ја с кози само 3 јаринја занесех. Три јарина, за Софка и Коста. Она има три јарина, нинте Коста до кара, јарините до кара. Доного помлад сточар продаваше јагниње, за чија цена вели дека никогаш не била пониска. Килото 120-130, ода, значи, нашиот пазар, ова, сега моментално, многу се ефтини цени тоа. Поправилно да е, барам 106 динар од кило. Ништо не се исплаке, значи, за ова, како ова година што е, ништо од ланска година и оваа година ништо не се. Источарите и купувачите имаат разбирање едни за други, затоа што тие купуваат поради намалената купувна моќ, цените им се високи, а на тие што продаваат им се ниски, бидејќи не ги покриваат трошоците во одгледувањето. И кај едните и кај другите стравувањето се присутни, бидејќи резонираат дека ако сега е така, како ќе биде зимоска, особено поради што житата оваа година потфрлија, а тоа значи помалку храна во амбарите.